Ова што го чекаме 10 години се случи, значи минатата недела, парламентот на Република Македонија го изгласа овој закон. Фискализација ќе нема во пазарите во Македонија до влез во Европска унија на Македонија. Регистрацијата на фирма да не биде преку централен регистар, него да биде одредено со лиценца, а и лиценците ќе ги издава комората, во овој случај МИЕ. Плаќањето на обврските према државата да не биде преку книговодители, ти реков мирише така работи, него да биде паушално. Плаќањето на придонесите за здравство и пензиско осигурување се сложивме со владата и со Министерство за економија да биде еден тезгаџија да биде ставен во тарифата на земјоделец поединец.